Почитувани гледачи, посакувам да предојде во ова издание на А24 анализа, во која неделава може би поради берлинскиот процес и поради сите ситуации кои што ги имаме во однос на меѓународните односи, во однос на дипломатијата, постојано се зборува токму за тоа и некако затаи делот кој што се однесува баш на разговорите и на дебатите кои се однесуваат на коронакризата и справувањето, или ако ставиме едно не во загради пред справувањето, односно не справувањето со неа кај нас. Во целата таа ситуација, во оваа недела, особено излегува на површина и проблемот, да речеме, и на комбинирањето на коронавирусот и сезонскиот грип, и сето тоа заедно и дополнително кога цело време слушате за надежната вакцина која треба да не спаси, да го спаси човештвото, како веќе што ја најавуваат, но дополнително и на вакцината која што се однесува и на сезонскиот грип. Кога од друга страна ја имате Македонија како земја во регионот со највисока стапка на смртност по глава на жител, кога ја имате Македонија како земја која што исто така во првите три со највисока стапка на заразеност, на заразување по глава на жител, и кога гледате дека нешто слично се случува и во лекарската фела, каде медицинските работници се тие кои како први на ударот постојано се изложени и на заразување, а веќе и бројката на починати која поставува една загриженост, исто така треба да се разговара за работите и токму со оние луѓе кои што баш доаѓаат од фелата на матичните лекари, кои сега се оставени од една страна на фронтот на нивните пациенти и на граѓаните кои постојано удираат по нив, најчесто удираат, има и такви кои не го прават тоа, удираат по нив, но ретко кој ги прашува баш матичните лекари, народски ќе се издржам, дечки, чекајте да видиме што е работата, каде е проблемот, кажете ни зошто е се вака, вака и вака. И кога социјалните мрежи во целата таа ситуација се местата каде луѓето се информираат, каде луѓето кажуваат своје мислење, и тоа е една страшна какафонија од информации, доаѓате до еден човек кој најмногу би се истакнува веројатно во целата таа ситуација на социјалните мрежи, тоа е доктор Ненад Лазаров, кој токму вечерва ми е гостин во студиото и со кој ќе разговараме за се ова што споменав предходно, затоа што токму на целиот тој фронт, некако на почетокот, ушто, не на почетокот, туку што декември 2019-та зборуваше за овој вирус и постојано во многу наврати, за многу работи зборува, посочува, но колку гласот на сето тоа се слуша, ќе видиме од вечерашното интервју. Доктор Ненад Лазаров, добро вечер. Добро вечер. Како сте? Комплексно е прашањето. Знам, затоа и со тоа почнав. Добар сум, благодарам. Било и подобро. Било и подобро? Било, било. Во целата оваа ситуација, ако преминам на ти во текот на емисијата, се надам нема да ми се налутите. Во целата оваа ситуација ќе почнеме од последното. Односно, вакцините за сезонскиот грип. Реагиравте и на социјалните мрежи дека е настанат хаос во целиот тој процес и дека дури во желбата да излезете во пресред, вие не сте во можност тоа да го направите како матични лекари. Каде е проблемот, што се посочува и што е оно што може би требало да се направи? Бидејќи токму вие како матични лекари постојано сте на удари од пациентите, а не сме во системот. А не сте во системот, а од друга страна ваму властите пак удираат за се по вас, за се. Затоа што вие сте тие кои што треба да бидат прва линија на селекција. Да, и ние сме тие кои што треба да одговорат на секое прашање. Се што не треба, нема некој време за тоа, вика обратете се кај вашиот матичен лекар. Истите тие кои што не се во системот, ние сме системот. Ние сме примарното здравство, не постои никој друг. Так. Да се вратам на прашањето, пошто вака јас сум доста емотивен, се трудам да не бидам како колегата Караджовски емотивен, ама имам добро и такви моменти. Добро. Вака сега, проблемот каде настана, конкретно сега ќе збориме, бидејќи цела емисија можеме за нив. За разлика од минатата година, оваа година 40.000 дози најавија. Да, 12.000 плюс. Сега, знаете, она што е примарен проблем, јас стварно не знам од кај да почнам да одговарам, бидејќи јас се информирам за она што треба да го работам во текот на денот како матичен лекар од вас, од медиуми. И нели е тоа доволно страшно?
На пример, утрото не би требало ли да ве информираат вас властите? Значи не постои директна комуникација помеѓу Министерството за здравство и матичните лекари на писмено, да ние, значи видете, не обвинува дека не лечиме како што треба, а никој не ни кажал како да лечиме како што треба. Не постои протокол за третман на пациенти со ковид. Ке се вратиме на вакцината. Чекајте малце, сакате да ми кажете дека вие на пример немате, да речеме, мене тоа би ми било логично реално. Нема. Да имате една база каде што комуницирате. Не. И каде што форум, сите матични лекари добиваат одеднаш исто соопштение како да се функционира. Не постои така. Мислам, јас разбирам дека не може да ве седнат сите на едно место, бидејќи сте многу. Но сигурно има некаков начин на комуникација. Видете, единствена во моментов комуникација помеѓу колегите е на ниво на еден форум што го имаме под, на доктори по медицина, каде што не се само доктор матични, него и други лекари членуваат, и тоа е неформална група, тоа е форум кој што е направен од Сдружение во наша асоциација на специализанти. Тоа во овој момент, јас можам да ви прикажам, после стана, моментално се одвиваат дискусии помеѓу колеги, и тоа е единствено место каде што они може да добијат информации директно. Ние до ден денес, од почетокот на оваа пандемија, немаме директен допис добиен на ниеден од нашиот министер. Ниеден. А протокол за работа протокол со... за работа, тоест протокол за третман на пациенти со COVID-19 на примарно ниво, добре, како матични лекари, не постои. Секој лекува согласно своите моментални познавања и проценка. И својата лична пракса. Да. Не, малку сум збунет. Немате добиено протокол и да ви речат, еве, повелете, ова е протоколот според кој што вие треба да работите во соработка со СССР. Па ние тоа, за тоа молиме, Огнен, неколку месеци веќе. Бидејќи денес имаш исто една полускандалозна изјава, господја една, не знам, директор на сите инспекциски служби. Добре. Која што во еден момент... А на Државниот санитарен и здравствен инспекторат? На сите заедно е. Сега, тоа е некоја заедница, внатре се и пазарна, и трудова, и санитарна, не знам. Добре. Добре. Не ме земајте сега за... Добро. Ќе парафразирам изјавата, која што беше популистичка и толку некоја одма дежаву ми беше на Тодоров времињата, кај што рече, сега имаат зголемени ингеренции и ќе се казнуваат матичните ако не соодветно се констатира несоодветно лекување. Па тоа е од неколку аспекти нонсенс. Прво, не може да констатира никој освен суд несовесно лекување или било што. Тоа не може адхок некој да дојде во ординација и да тебе каже ти не си го лекувал добро, казна. Тоа е само луѓето да слушаат и додатен негативен набој да има, бидејќи мора да се канализира вината кај некого. Добро. И втора работа е, за да постои казна, мора да постои протокол кој што би бил прекршен. Што сум прекршил јас? Затоа и ве прашам, не постои. Ме збунува, да, брзо затоа да не се чудите кога даваат сумамет по 20 дена, панцев таблети 10 дена паралелно, 1-2 антибиотици, дозирања невидени до сега, па експерименти со цефалоспорински антибиотици од трета, четврта генерација, под изговор не се често користени. Значи, се сногиат, колеги. Има, генерално постои еден консензус непишен. Добре. Што правиме? Меѓутоа, се останато е на поединечна проценка и совест и знае на секој колега поединечно. Од тука па натака и произлегуваат сите прашања кај пациентите, зошто јас сум вака лечен, зошто он е вака лечен. Да, бидејќи е различно, да речеме, ако сте, да, не знам, во едно друштво, еден има еден матичен лекар, друг има друг, двајцата се заразени, а различно се третирани. Во тој однос, кажете ми, која е веројатно најприсутната пракса кога ќе ви дојде пациент на кој што констатирате COVID-19? За среќа, доминантно од колегите ги почитуваат. Значи, видете, ние сме се у фаза кај што се трудиме на неформално да постигнеме консензус кого ќе пратиме. Дали ќе пратиме Словенија, дали ќе пратиме Хрватска. Значи, тоа све ние неформално го правиме. Нека до сега требаше да биде. Многу одам. Еве сега денес како асоциација се изготви еден документ превод на хрватскиот протокол за третман во примарно здравство. Ќе пробаме на тој начин, генерално се држиме до она што и како што треба, како што, значи, генерални препораки од Светска здравствена организација постојат. Да, не е спорно. Меѓутоа, ние нешто овде за нас конкретно прилагодено за условите од кои што работиме и обсегот и така натаму, не постои нонсенс. И пак ќе кажам, за среќа, голем дел од колегите се држат до некои општи насоки, бидејќи, видете, многу ми е криво што се изнаслуша во овој период за матичните лекари. Постои една популација која што од повеќе причини го прави тоа, нема толку контакт со пациенти и сето тоа, меѓутоа навредите и на жалост мислење кај една добра популација тоа, бе, тоа е само матичен лекар, луѓе мои. Матичен лекар, оно што нема работено само може да тврди нешто такво, инаку прашете повозрасни колеги наши што е ступ во медицина и што е најтешко да работиш.
Деки кај нас влегува се и се што ние лекувавме лани вирози и риносицијални вируси и сето тоа, и навредливи се некои тези каде што видете што се случи уште еден шифт многу интересен. На почетоков на пандемијата, кога праќавме пациенти со потенцијално болни од ковид и сето тоа, кога ги пратевме кај некои колеги, не можам да генерализирам, инфектолози и слично, беше што се обидувал да те лекува матичниот, што не те пратил веднаш кај мене, за сега да има тотален шифт. Сега ни се случува ситуација кај што со пренатрупаност и све сега што си дошол кај мене иди си кај матичниот. Јас на пример нема да звучам нескромно, а сум многу скромен човек. Јас имам прочитано од доста и од специјалисти по инфектологија повеќе за вирус. Можеме да седнеме да дебатираме научно во секое време. Впрочем, ми сме дебатирале до сега, никој не ме демантираше за ниеден мој. Нема да си дозволам да ме демантираат научно. Значи, излегувам со факти, јако зборев за вирусот корона, група вируси не знаја, колеги, што. А не па народ. Да, добро. И сега веќе трябваше да научиме валја у цело ова време огнен. Нешто, а ние, на жалост, многу малку научивме, па уште помалку примени. Тоа и медиумски сватихме дека голем дел од оние работи што веќе сме ги зборувале, се уште треба да бидат зборувани, дури и после 8 месеци. Еве, во комуникација со луѓе работите и вие, работам и јас, па го сваќаме сето тоа. Ова е веројатно сериозна проблематика, особено она што го посочувате, дека да, беше дадена изјавата, дека ќе се истражува причината за големата смртност. Климатичните, не. Да. Не умирал никој климатичен лекар пациент, ние. Да, бидејќи најчесто и сите случаи кои што се починати во изминати во особено 3 месеци се или во болнички услови, многу малку се вон болнички услови. Кажете ми, како оди, еве, мене ме интересира лично, како оди баш процедура, еве не мора протоколот за третирање, баш процедурата она што ви е техничка, во однос на тоа се констатира позитивност на COVID-19 кај ваш пациент како ви негов матичен лекар. Што правите вие? Постои протокол за тоа како имам, кое ниво на комуникација и што е потребно како комуникација помеѓу нас со пациенти. И тука е подселекција има една, имаме една популација која што се асимптоматски пациенти и се во самоизолација, немаат симптоми. Со нив комуницираме како и со другите на дневна база телефонски, имаме обврска. Буквално мора да се поразговара, цел прашалник има по алгоритм кој што мора да се одговори, од кои што прашања и одговори на крај следува, тоа се одлучува колку време ќе биде во изолација пациент. Добро. Останатата група на пациенти кои што се повеќе веќе аж се симптоматски пациенти, од условно кажано слаби, благи симптоми па и до веќе на кај средни симптоми ги третираме како што и секоја година сме третирале сите други инфективни заболувања. Кај мене можам да зборувам. Единствено различно е сега што инсистираме на претходна телефонска комуникација за да се договори термин. Првенствено е најбитно да ние по телефон и затоа реагираат, не фер реагираат луѓето без да пробаат да размислат. Ние правиме тријажа по телефон. Но тоа сакато ве прашам, јас по телефон одлучувам дали е потребно да те прегледам или твојата состојба согласно тоа што ќе ми го кажеш како податок може да се санира и вака да се интервенира. Секаде тамо каде што и приближно има потреба да се прегледа, го повикуваме во одредено време пациентот. Тоа е од повеќе причини. Да се запази редот, мора да се издезинфицира просторијата за преглед пред после секој пациент и значи едноставно да се заштитат и пациентите и персоналот. Да има некој ред и да се даде простор и време на секој пациент фер. Со ние го баравме да некој мој термин постои кај матичните лекари. Предходно беше без редија, луѓето доаѓаа од улица. Сега не, сега мора да се најавиш. Јас значи прегледувам редовно и тоа е само разликата она што непотребните прегледи апсолутно е дека логично и разумно да ги одложиме за не може да те боли колено 4 години и сега да ми бараш упат, сакам да го сликам коленото у пик на 30 смртни случаи вчера. И сега колено му текнало на некој пациент да слика после 4 години хроницитет кој што не му го нарушува животот, функционира. Значи функционира 4 години. Треба да научат луѓето дека нема да застане животот. Ќе продолжи во еден одреден момент, ама за да продолжи во еден одреден момент мора да застанеме во еден момент. Без да застанеме нема да продолжиме. Фактички бидејќи сега тоа се и последните и извештаи кои што доаѓаат и слично и посочувања дека во овој момент многу најважен дел од комуникацијата со медицинските работници баш ќе биде тријажата. Абсолютно. Дека, впрочем, тријажата ќе дојде до ситуација точно да се знае и да се контролира целата пандемија во оваа фаза во која што сега се наоѓа. Дека сето тоа после што следува, веќе ние сме го научиле, сме го навикнале, но тријажата е нешто што не и посветивме многу внимание. И еве, покажувате вие дека немате протокол Абсолютно, во однос на таа работа.
Дали сметате дека ние во оваа ситуација сега, во која што се наоѓаме, дека е алармантно, алармантно, кажуваат и здравствените власти, дека е критично и слично, но некако кај луѓето, еве во комуникација со вашите пациенти, кај луѓето доаѓате до ситуација каде што критично е, ама ајде ќе ги отвориме границите. Или многу е алармантно, не излегувајте без потреба од дома, освен ако не одите на работа, на училиште или до маркет, но еве, немаме страшни рестриктивни мерки. Значи, веројатно, тука има, може би, некакво објаснување епидемиолошко или слично. Како вие гледате на тоа? Психиатриско првенствено, се вика когнитивен бијас. Ете, затоа реков, сигурно има нешто, а сакам да им го објасниме. Психиатриско е првенствено, а секундарно е, па тука е меѓу најголемите штети што се случи за во текот на сите случувања, на што апелиравме и бевме изигнорирани. Значи, многу е потешко да некого разубедиш од стартно, иницијално некое мислење кое што си го има човекот, отколку да ти некој, значи, звонувачки пораки им се праќаат на пациентите, на луѓето, за мене се пациенти, луѓе, граѓани, се извинувам. Значи, прво беше исто како грип. Па не беше исто како грип. Па треба да се носат маски, па не треба, па треба на отворено, па не треба на затворено. И сега, по конечните финални одлуки, се збунувачки, прво за мене е како медицинар, после и како пациент. Зато и ве прашувам, да. Зошто? Затоа што, например, за мене е сега доаѓајќи наваму, ја морам да носам маска ако одам пешки по улицата, ама во првото кафеле, кога ќе влезам и седнам на маса, ја вадам маската и порачувам, зошто, па како ќе се напиеш со маска? Демо, значи, нонсенс, нонсенс. Друга нешто што ми смета. Логика, по таа логика, веројатно и ова наше носење маски во студио, бидејќи сме сами, нема никој, е абсурдно. Абсолютно. Видете, во затворен простор сме сепак, не е абсурдно. Знам, но во однос на кафулињата, ќе дојде зима, луѓето ќе седат внатре, нема да седат внатре. Абсолютно, тоа го гледаме и од тука се тие бројки. Затоа ви велам дека малко е... Насоки. Да, и сега вие од една страна да им велите на луѓето, до завчера ве луѓе преку ног се смени тезата и реториката се менува, ама драстично. Да. Значи, не зборуваме за поместување лево-десно, не го зборуваме за еден гол и друг гол од другата страна. Пак ќе кажам, ние недела дена пред да почнат овие веќе вакви константно троциферени и веќе експоненцијата, кога луѓето ја видоа што значи тоа експоненција што им објаснуваме со месеци на месец, сега ги фаќа на една шпаника, а не, сега е доцна. Значи, требаше многу работи да се случат. Меѓутоа, имаме многу збунувачки пораки, препораки и одлуки, контрадикторни сами на себе, кои што додатно прават револт на една веќе лоша ситуација, каде што антиваксиналното движење е доста интензивно, да не ни помагаат колеги со свои невнимателни изјави, многу треба да се внимава што се пласира како информација, бидејќи огромна... Јас можам се вкупни од мој труд од 8 месеци информирање на јавност, да ја урнизам со еден лош пост со непроверена информација. И уште поголем страшен да биде ефектот. Така да треба многу внимателно, треба добро планирање, треба стратегија, не треба волку чекање, треба драстични мерки, бидејќи сега сме во фаза кај што не можеме митигейшн да правиме, да спречуваме ние. Тоа е поминато. Ние сега треба да правиме демидж контрол. А јас за демидж контрол зборував пред 6 месеци и тогаш беше зашто ги паничам луѓето, сум бил негативен доктор и така дали. Не, јас само можам, бидејќи сум така едуциран, да го ова сега што се случува предвидам научно, бидејќи целата епидемиолошка слика. Па луѓе, нас Бил Гејтс 2018 ни направи епидемиолошки модел баш на овој вирус. Баш. И ние не викаме благодариме, бидејќи тоа многу ни помогна на почеток, ние немавме поин, а вака добивме еден модел кој што на жалост се потврди, само мултиплициран. Да не беше и универзитетското истражување, веројатно ке... Меѓу другото, да. Значи и од тука, и многу се измеша политика. Катастрофа. Јас тврдам како млад лекар, дека после 10 на 15, 20 години ќе зборуваме од перспектива колку катастрофална одлука беше тоа да се спроведат изборите. Во сред лето, не како избори, туку како целата политичка пропаганда и од позиција од опозиција од двете страни, што се направи во тој период. Инаку денот за избори беше апсолутно безбеден, многу понебезбедно е сега. Меѓутоа, сето тоа предходно, јавното мнение, обликувањето, дека се е во ред, се ослободија луѓето, митинзи, после избори, лер период од месец-два, ништо не се случува, ваучери за одмор, луѓето испо раздвижија, и сега истите тие луѓе што завчера од одмор се вратија со ваучер од влада, треба да ги убедиш дека е катастрофална ситуација. А е катастрофална. Како се справувате вие, да речеме, со пациентите, кои што доаѓаат кај вас, се
позитивни на COVID-19, но доаѓате во ситуација да едноставно луѓето не веруваат во короната. Бидејќи мене ми е исклучително јасно како ние како општество, не ние во Македонија, генерално во светски рамки, сме дојдени во момент, до момент да имаме да се поделиме на верувачи и неверувачи. Мислам, со оглед на тоа дека ние разговараме дали земјата е рамна или нешто слично во 21 век, јасно ми е зошто постоиме и на ваква една дебата, но како се справувате вие, бидејќи вие од една страна ја имате го имате тој момент дека вие мора да се справите со болеста на човекот, а човекот сам не верува во неа. И сега тука морам да те коригирам. Сите се херои, ама на Facebook, на Twitter, на социјалните медиуми. Не ми се случило до сега, а имам стотици поминати веќе. Да пациент со позитивен SARS-CoV-2 наоѓа без болест COVID, не верува веќе. Тука веќе life changing момент се дешава. Тоа веќе мене ме радува вака за корекција, ме радува за тоа што значи малку доцна е бидејќи со своето неверување и начин на секојдневно однесување штетата е веќе направена. Да, секогаш е подобро во еден момент да се промени мислењето и да, меѓутоа среќа, јас до сега не сум имал контакт со пациент кој што е позитивен или има симптоми на COVID-19, а да не верува во така, така, така. Доста од нив во пациенти со кои што јас сум бил во комуникација, не само што го променили мислењето, него почнуваат да пропагираат после тоа. Како не можете да бидете во заблуда и... Тоа е позитивно веќе, да. Видете, пак ќе кажам, ние можеме уште 3 дена да разговараме кои се причините за сето тоа. Комплексно е прашањето, комплексен е одговорот, меѓутоа за мене е неприфатливо кога гледаме дека по 20-30 наши сограѓани ги изгубиле животите и да дискутираме дека не постои, дури и психијатриски може би треба да се отвори дискусија. Бидејќи едно е да не веруваш во религија, ова е нешто конкретно. Оде гледаш, тоа се луѓе со име и со презиме. Може би понатака треба да се размисли малце со повеќе експонирање на овој негативен дел од оваа пандемија. Бидејќи, трудеки се да не ги паничиме луѓето, премногу си дозволивме да во еден одреден момент викаме ова не е толку страшно, ова не е толку страшно, ама е многу непредвидливо. Да, и нема сите да умреме од COVID-19, таму од работа. Меѓутоа, гледаме стално Многу лоши пресврти, неочекувани кај млади. Значи, ние не знаеме со што си имам работа. И тука требаше луѓето најголем страв да ги фати. Да, па тоа е со гледачите што стално го разговараме, дека ама сега се сменија пристапите. Да, се сменија затоа што работата се менува и при... Само научивме што грешиме. Го учиме самиот вирус и ние учиме како да се справуваме. Ние гледаме сега што џабе сме го користеле у принцип. Овој препарат со секундарни и терцијарни ефекти, да, може би пробуваме, ако не прави штета, пробуваме, анализи покажуваат. Значи, видете, треба време. Значи, ние не работиме со експериментални глувци, ние работиме со пациенти, нас ни се брзани рацете, ние не смееме да пробуваме. Мислете, и сега многу е лимитирано и ограничено. На среќа живееме у 21 век, не е 1918, па има интернет, па има проток на информации. Да. Ние не каскаме како информираност позади никој. Како земја да речеме, и македонски лекари или било што. Напротив, ни фалат дел од ресурси можеби, инаку генерално ние тоа што го прави светот и ние го правиме. Имаме полош квалитет на болнички капацитети генерално да речеме, како инфраструктура, меѓутоа ја ви тврдам дека како лекарски потенцијал ние тоа што треба да го добијат пациентите го добива. На жалост нема повеќе. Ништо повеќе освен подобар третман и повеќе поброен персонал, повеќе одморен во приватните болници добиваат кај нас само пациентите, тоа е разликата. Третманот е исти. Немаме третман. Кажете ми, да се навратиме на оно што реков уште од почеток го почнавме. Сезонските, вакцините за сезонскиот грип. Реагиравте и вие меѓу многуте колегија и реагираа и граѓаните. Ве, јас постојано во изминативе емисии, на контактните емисии, реагираат за тоа дека дури и тие што редовно си се вакцинирале 15 години наназад, велат кога луѓето не ни знаеа дека постои вакцина за сезонски грип, сега не можат да дојдат до вакцината не по регуларна основа затоа што се во некоја ризична категорија, бидејќи не можат да дојдат дури ни со пари до таа вакцина. На жалост, проблемот настана во тоа што мој термин е еден многу убав систем за организирање на работата во медицина. Тоа е потврдено и со награди, го прифатија и неколку други земји. Ние да речеме тек сега како матични лекари, јас имав среќа да како почнав со собствена пракса, тогаш почна и мојот термин. Ја како лекар се градам заедно со мојот термин. Да. Ја ви тврдам дека е тоа многу добар систем, меѓутоа му недостигаат ресурси. Истото се случи и со вакцините. Они пуштаат 3000 термини за цела Македонија, кои што треба да ги обслужат 1622 матични лекари. Тоа се два клика. И точно тоа се случи.
во 6:30 харикирам. Добро. Уште ни термини, 6:33 нема термин. Ми сваќате што се случи. И тука е тотално тоа е никаква медицинска пракса, тука и нема наука. Два пациента од матичен лекар му доаѓа. Брзи прсти и огнен, кој побрзал од матичните работи на компјутер и станало 6:30 са бајле пред компјутер да седи за да фати термини, резервираа термини, никако правилно, никако со соодветна дисперзија, не без редослед, него буквално на принципот кој прв дојде, прв услужен. И сега, јас имам, например, кај, на пример, во мојата ординација, скоро 200 луѓе на список, кои што би сакале да се вакцинираат. Јас не успеав ни еден термин да. Ни еден? Ни еден. Не само јас, 90% од колегите. Значи, на жалост, само еден мал број, еве, 3000 вакцини за цела држава се смешна работа. Да. Огнен, мислам. Да. И сега тоа ќе оди во бранови како што на жалост пак ќе кажам, ние се информираме од медиуми. Еве ја денес од медиуми разбрав дека не се само овие вакцини, него дека се у петок пак има термини. Да. Значи у петок пак играме брзи прсти. Тоа не го знаете? Не, јас од вести слушнав. Јас разбирам се од вас и се трудам и бараме цело време кои новинари се побрзи информирање за да добиеме барем пред пациентот информација, зашто многу често се случува да дојде пациент и да те информира за нешто што. Да, пациент да ви рече доктор во петок ќе има и мене ми се случи со потврдите некоја помена за ортопед ско помагало ноќта претходниот ден помина, не знам. Другиот ден ти никаков службен допис ништо и доаѓа пациентко за Белја во моментот, му треба некоја услуга и ти си наоѓаш затечен и на вистина е така. Тоа што ти го кажува човекот е вистина, па ти се јавуваш по служби да провериш, значи гледате, јас ние се обративме, направивме протест на ден пред избори за да не бидеме политизирани. Само заради тоа. И заради тоа што беше Свети Дамјан и Козма, тоа е празник на лекарите. На лекарите, да. И ај па што не обоја, него таму апелирам и рекам луѓе, вклучете, не, значи ние, да речеме ако Огнен сега во моментов има 1000 пациенти да. Во болница, така? Ние имаме 10.000 дома, кои ги лекуваат тие луѓе ние? Значи, а ние сме вклучени и ние побаравме да бидеме вклучени само со представник од комисијата за заразни болести, за да постои директен канал на комуникација. Да се пренесе информација од терен. Во комисијата нема матичен лекар. Не, дури бевме јавно, беше кажано зашто, како е тоа абсурдно барање од младиве лекари од матичните да има членко, у законот точно е наведено кој треба да членува. Добро, тоа не е спорно, нека е надворешен, нека не е неизвршен член. Не повика, имам информации дека од едно сдружение. Во смисла како да е лице за контакт со матичните, да. Што ќе ви известува. А после дојдаат членови на Стопанска комора, на кафаните представници, на музичарите представници, да. Сите се видоа со комисијата за заразни болести, само матичните лекари не. Може кафана треба да отворим? Може би. Да, кај матичниот. Да, може би, мислам се извинувам, да, ова е, нели, да. Сарказмов е... Не, јасно, мене ми е јасно, бидејќи веројатно поинаку не би можеле да па, се разбереме. Па не знам, како Огнен, јас навистина во последниот период се трудам да го намалам своето појавување пред медиуми. Јас тоа и по телефон да, разговаравме, да. Не заради друго, него заради тоа што не сакам да ги трпам повеќе тие напади, навреди дека ја нешто од ова имам корист. Јас сум матичен лекар кој што е платен за својата работа, не за ова што го збора. Ја немам приватна фирма, не продавам ништо и сега се наоѓам во една ситуација кај што 5-6 ликови за среќа тука е еминентни наши професори и се кружиме цело време, вртиме по телевизија и едно исто зборуваме. И тоа не е за мене само промоција или мојот професор сега на 60 и кусур години нема друга работа по телевизија ќе оди секоја вечер. Имаме обврска тоа да го правиме, а на крај биваме нападјани од тоа и еве повторно од овде да апелирам. Многу добри колеги имаме, страшни стручњаци, излезете бе луѓе, зборувајте малце повеќе за да не мора Лазаров да биде еднаш неделно у телевизија на овако. Јас сум си сам на себе досаден Огнен веќе, бидејќи на жалост она што сите препораки, апели поминато е тоа време. Сега треба нешто да се направи, а навистина не знам што. Одиме со пауза за реклами режија, па се враќаме во студиото. Назад во студиото разговараме со доктор Ненад Лазаров, може би во одреден дел дури и поемотивно, но сосема сватливо од сето она што се разговара и она што се случува и после 8 месеци и она што го кажуваат дури и властите и мислам дека со тоа ќе се согласиме сите, дека медицинските работници се веќе дури и може би до степен на изнемоштеност доведени. Лазаров, дали непреморени. Дали медицинските работници веќе се изнемоштени? Да, апсолутно, особено оние колеги. Јас тука ќе ги поздравам сите колеги и доктори, ама повеќе сестрите сакам да ги поздравам, медицински и болничарите и цел помошен персонал што забораваме секогаш да ги.
ги поздравуваме, меѓутоа некој пат забораваме, мора тоа да се исправи, ова е тимска игра, никако поинаку не може, бидејќи генерално во менеджментот на COVID активен болнички и медицинските сестри имаат доминантна улога. Впрочем во цела медицина, меѓутоа во овој случај негата на болен е на медицинската сестра техничар оставена и по COVID центрите се ите како пред колапс више психофизички. Значи не е само физичкиот умор проблем, психичкиот умор е проблем. Идете, секојдневно сме окружени со секакви гласини, муабети, приказни кои што на вистина, не знам, не, да застане човек и да се замисли во кој век се наоѓаш, дали си изгубил контакт со реалноста, не треба никаква благодарност, нас не е тоа позив, нели? Хумана треба да е нашата професија по вокација, ама тоа има граници, и Хипократова заклетва, цитирање и повикување, никој не ја прочитал, и понатака да има луѓе, колеги, што сепак ќе кажам, најударни се овие по COVID центри колеги, они си ги немаат фамилиите видено со месеци. Многу поголем проблем име тоа, верувам, отколку што име физичкиот замор. Од друга страна, притисокот станува се поголем, не знам како некој мисли, значи видете, луѓето вртат поглед од болест, поминуваат од другата страна на улицата. Јас, Огнен, прво ќе се извинам и за вака и за вокабуларот, ама сакам да ме разберат сите. Ако можеме ние ниво да ставаме и да отвара, да, ако има потреба на среда мисија некој да отвара речник, што сум кажал, ја нема поента. Јас не сум застапник. Па и за тоа ми замираат, како малку зошо да не зборам скопски некој пат, ако не претераш, не гледам проблем у тоа. И така да, водител на телевизија не си, така што немаш таква. Да, е, тоа исто така, нити ќе бидам политичар, нити ќе бидам водител. Така. Тоа што сум и сега пак ќе кажам, повеќе психичкиот момент веќе. И она што не смее да се занимарува во ниеден момент е тоа дека нашето здравство беше пред колапс, ако не и во колапс, некој вид на клиничка смрт уште пред пандемија. Ние апелираме како Асоцијација на специализанти и млади лекари од 2014 година за овие проблеми за дефицитот на лекари. Да, 1600 матични. Се сеќавам 2015-та кога проверував кога сме разговарале вака во студио седнати, 2015-та сме разговарале баш на темата за одливот на млади лекарски мозоци. Со точни прецизни податоци може да си вратат гледачите да видат дека навистина се случи тој одлив, навистина сме во оваа ситуација. Да. За да биде поголем проблемот, медицинските сестри се вклучија како фела во тој одлив. Страшно многу наеднаш се тоа случува, не заменливо е. Не може да се амортизира. Како фактот на одливот, особено на медицинските сестри и техничари, во екот на пандемија од државното здравство? Да, и тоа е вака, ќе ви кажам, сликовно, е најдобро секојаш. Човечки го разбирам, но чисто ме интересира... Мои колешки акушерки на клиниката за гинекологија, кај што специализирав, земаа 180 денари ноќена смена, акушерка, што ќе породи неколку жени вечерта минимум. 180 денари. 180 денари? Да. Од час или... Не, за целата смена. А за целата смена? Да. За дежурството. Мислам дека е доволно јасно. Не се вика дежурство, пошто ако е дежурство треба да се плати, се вика ноќна смена. И ова е додаток за ноќна смена. Не, вака се ми кажувате дека има тука игра на зборови во однос на плаќањето. Апсолутно да, од секогаш. И дека не е тоа дежурство. Не. Тука е ноќна смена. Па види сега Огнен, вака да речеме, има дежурствата се различно платени на хирургија на клиника, различно се платени на гинекологија, различно се платени на интерна. Во 8 септември под друг колективен договор, значи имаме. Добро. Тоа е веќе го тргнам настрана. Но ова е игра на зборови што ми го кажувате. Да. Затоа не де, ако би било дежурство, треба да се плати како дежурство, ова се рачуна како до ноќна работа, ноќен труд, 180. А како не испомош дојде некој така? Да. На жалост, и сега уште посложен стана тој проблем и тој јас со се покачија нели делумно платите, мрдна тоа до негде и тука застана и не продолжи, меѓутоа кај медицинските сестри многу малку, значи, видете, и тука има игра на зборови, колку проценти се покачи платата, не бе луѓе, кажете ми колку плюс на плата ќе добија тој работ. Да, тоа. Затоа што 3% на докторска плата од 1000 евра и 3% на сестринска плата од 400 евра не е исто. Не е. А трошоците се исти. Во делот на кадарот, еве, ние се соочитме со сето оно што го апелиравте на назад низ годините, веќе сега и многу гласно во последнава година беше и Одруженијето на медицинските сестри исто апелирано. Ние сега се соочуваме каде што одливот на кадар се случува внатрешно, значи миграцијата е внатрешна во државата, имате од државно кон приватно. Реакциите на граѓаните за енормните суми кои се плаќаат за приватното лекување од SARS-CoV-2 или од COVID болеста,
и третирањето, а од друга страна се поголемите апели дека здравството на вистина ни е изнемоштено и ни колабира. Види сега, Огнен, јаса на вистина ми е збунувачки како може да има повици каде што се бара да приватните болници не наплакат за своите услуги. Не може. Ние сме дозволиле да имаме ваков комплексен, комбиниран, хибриден систем, ке што ќе имаме и социјално здравство и паралелно вакви институции, впрочем, во поголемиот дел од земјите тоа. Словенија може ние да бараме од приватен собственик на болница да ни третира пациенти чиј интензивен третман коште 1000 евра бесплатно. Зошто би го направил тоа? Како ќе го направи тоа? Како ќе ги плати он тие луѓе и така тоа? Да не испадне дека ја ги бранам сега напротив. Не, рационално сега размислуваме за делот на законските... Проблемот е многу поназад. Значи, прво едноставно требаше да се регулира начинот на мигрирање. Затоа што ние, да речеме, години на назад, ја која студирав уште, имавме драстичен еден во една година се случи одлив, на по мене најквалитетните кадри си отидоа, која се отворија да не ги именуваме, така, без никаква регулација. За после тоа околу 600 мислам дека беше тогаш. Види, не е толку битна бројката колку што е битно дека квалитетот иде, тоа е немерливо. Сега ти ќе ги избориш толку доктори за да. Тоа отиде она што беше нај не знам како да кажам, најквалитетното ни замина во еден одреден момент со дупли лоша ефект бидејќи тоа се луѓе кои што нема повеќе, што нема да работат повеќе со пациенти, нема ни да едуцираат повеќе, нови колеги. И тоа се случи нерегулирано. Првиот бранд, после втор бранд веќе немаше регулација, па најнаш властите преку ноќ им текна ташко Тодоров кога бркаше колеги по болница дали спиеле навечер. Да. И тогаш се случи веќе и втор поголем бранд, и тек после им текна на нив дека треба да регулираат, бидејќи голем дел од тие наши ценети колеги по возрастни веќе дел од нив се пензионира и се беа едуцирани од државава и на државна сметка со све платено, а си излегоа. И они секако имаа право на тоа бидејќи одработале они години и години, не е спорно. Меѓутоа ние што добивме како наследство од нив, фактички ние добивме спреги, ние ги добивме оние лихварски договори кај што за 5 години специализација да не плаќаш, ти треба 10 години да работиш таму и таму кај тој што ќе ти ја плати специализацијата или ако не го направиш тоа да платиш 100.000 евра. Тоа они го нема. Не постоеше заштитен механизам. Ако можеше да се донесе став за забрана за користење на годишни одмори, за платени и неплатени отсутства и слично, предпоставувам дека можеше да се донесе забрана и за мигрирање од државното кон приватното. Во услови кај што нема, ја не сум правник, меѓутоа до наше го познавам како медицински закони и правила, за таква одлука мора само вонредна состојба да биде. Се поинако е противуставно и овие одлуки за... Епа, затоа сега ме прашам за коментар на одлуките... Видете се, знаете каде не ставаат во многу непријатна положба, за да, бранејќи си ги нашите права, кои што флагрантно ни се скршени, да бидеме лошо представени пред јавноста и веднаш тоа политичките машинерии ќе го насочат, ќе го канализираат како контрапропаганда. Бидејќи, јас сум доктор, ја не можам да идам нормално. Јас сум доктор, ја не смеам да заработам пари во оваа држава. Или ти си доктор, јас ти зборам, мора да ми кренеш што тоа. Да, треба да ти сеам, зашто јас морам, не морам. Јас тоа го сакам и сите ние го сакаме и затоа го работиме поголемиот дел од нас. И сега, значи, пак ќе кажам, многу е збунувачки да во еден момент застануваш и демотивирачки од секој аспект. Стварно не знам, не мислам дека премногу време потрошивме на зборување. А без малку ништо не се направи меѓувреме. Еве пак ќе кажам, нели е алармантно тоа што примарното здравство во оваа држава е екскомуницирано. Не, тоа мене ми е од старт морам да признам дека немаме протокол, немаме директна комуникација, немаме представник у комисија за заразни болести, немаме представник у Министерство за здравство, немаме никаков представник, а 80% од пациентите се на наш терен. Сега таа последниве веќе месеци. За цело време повторно Огнен, ние ги праќаме на тестирање, ретко кога пациентите директно се тестираат у болница. Да. Тоа све преку нас мора да помине. И нивниот менеджмент сега во самоизолација, кои се симптоматски, кои не се симптоматски. Севкупната администрација на секундарното здравство, што значи права остварување на здравствени на пациенти, потврди, ортопедски помагала, пелени, чуда, се и се, што се падна на наш терен. Ние во моментов ги работиме и работите за комисиите за боледување, скенираме документи по цел ден. Не е издржливо е. И ја можам да сватам, и јас тргнувајќи од себе гледам колку сум веќе сврно истоштен до моменти кај што сум помислил и да ставам клуч на ординација. Ама не можам да разберам како издржуваат се уште колеги на 62, 3, 4 години. Па вие знаете ли дека до пред некој месец не можеа да се пензионираат колеги матични?
они се најтешко болни пациенти, ви тврдам, како популација, се матични лекари на 64 години, со по неколку хронични болести, и ставени на прва линија на фронт. И луѓето викаат, зашто преку прозор, зашто не, ако не мора, да имаме директен контакт. Нели е целата поента 9 месеци збориме keep distance, дистанца држете луѓе. Зошто да нема бариера меѓу нас? Што се вреѓаат луѓето? Значи видете, имам цел пациенти и доаѓаат, вика, зашто носиш маска? Не сум болен, не знам дали си болен. Какво е тоа прашање? Мене тоа во стандардни услови во да, други земји некогаш е. Јас носам лани маска. Е сега тука е проблемот. Стандарден имаме... протокол е тоа во други земји и за општо за преглед, не само за. Кај нас што се случи, она што можам сега, ова е мое субјективно мислење. Кај нас се случи голема прескокнување на неколку генерации, па имаме длабоко поделена по старосна структура популација внатре во матичните лекари. Јас за некој месец ќе бидам гинеколог, ќе на жалост и оваа година што работам, како некоја обврска ми беше, што ја чувствував да останам заради своите пациенти, не морав. Се по не привлечна е работата, бидејќи е мизерно платена, мизерно е платена. 65 денари е капитационен бот, евро. Што значи тоа да преведеме? Тоа значи дека генерално, значи неколку старосни популации, максимум за пациент, за пензионер, взимаш 200 денари месечно. За работа способно население, взимаш бот кома 3, тоа се 100 денари месечно. Добро, јас сум во работно способно население, да, значи да. За 100 денари... За 100 како тебе, јас ќе земам 10.000 денари. Зборуваме за ординацијата, за од тие 10.000 треба да се све. Плати. Од персонал, вода, персонал, инструменти, чуда. И ние не добивме во оваа цела криза ни денар по помош. Еве, нека не се пари, максимум, а зошто да не се пари? Колку максимум можете да имате пациенти еден матичен? Не е лимитирано. Не е лимитирано. Постои лимит само во делот на исплаќање на капитационен бот. Епа, после одреден број на пациенти, меѓу тоа неограничено е тоа. Генерално треба би требало да се движи до кај 1500 так, пациенти значи, по лекар, комисија, за да има дисперзија правилна. Но кај нас тоа не е правило. Има ординации со 5000 пациенти, има колеги што се мачат со години со 500 пациенти. Знаете ли вие дека има луѓе, доктори што со години минимална плата земаат? Минималет државен. Имаше многу чудни огласи кога сме кај парите, имаше и многу чудни огласи, мислам дека пред скоро, мислам не сега ги имало и наназад, каде што се бара да речеме матичен лекар за приватна ординација за плата од 12.000 и 15.000. На жалост, системот тера тоа да се случува, тоа не е реална ситуација. Например, кога отвараш ординација, во мојот случај, ја требаше сами од себе да се вработам и да се исплатам плата од пари кои што ги немам. И каква плата ќе си дадеш на почеток? Минимална? Минимална, да. Особено ако е твој бизнес. Да, и сега тука е трагедијата да тебе ти треба 2-3 години, ако имаш среќа и ако познаваш луѓе, ако да се истакнеш, да, да добиеш доволен број на пациенти. Се тоа најнаше смени, сега сме сите превокирани више. Да, сега сите имаат. А луѓето се уште у некој филм од пред 20 години, кај што лекарите молеле пациенти. Значи, порано, у тие некој време имало колеги под куќи оделе. Добро, кога се сменувала ситуацијата, да. Тоа е катастрофално лош ефект имало врз тоа што значи примарно здравство. Основ на секое здравство е примарната медицина. Бидејќи ако е таа добра, во 80% од случаите тука ќе заврши пациентот. Ние генерираме милионски трошкови на дневен основ зашто ги комунициравме матичните лекари. Ние ја предизвикавме оваа епидемија, тоа е пандемија у државава со екскомуницирање на матичните лекари да ме цитирате слободно, тоа преска сакав да кажам. За 15 години ќе се анализира дека е криминал дури ова екскомуникација на матичните лекари. Сега ќе ви кажам зашто. Зашто ја апелирав пред 6 месеци да ми дозволат секој пациент што се сомневам дека има ковид да го тестирам и да го изолирам. Ако ние тоа огнен го правевме пред 6 месеци, денес како имавме 100 нови пациенти. Од тие 100, двајца ќе беа потешко болни, еден можеби ќе починеше максимум. Сега имаме вакви бројки. И немој да кажува некој сега цело време се бара виновник. Да. Сме у таа фаза. Да, сега сме во фаза дека нешто се бара кој е криви. Криви, народот е прост, не почитува, игнорира опозицијата, позицијата, едни со други. Како го оценувате моментот на тоа дека во неколку наврати и кога беа соочени здравствените власти, па и министерот, од страна на новинарски прашања дека го обвинуваат народот, дека е виновен за оваа ситуација, како ја гледате таквата комуникација, да речеме, на властите, каде што велат, а народот е виновен? Бидејќи играше по свадби, одеше по литии, по чуда и слично. Приврзаниците на власта на тој корак ќе направат браво, опозицијата ќе вика уа, а народот останува збунет. Што? Значи, нонсенс е тоа. Кој е виновен? Ако една фирма влегува во неповолно вработење и трпи загуби, менаджерот е крив, не се работниците криви. Народот требаше да го едуцира некој, не успеавме у тоа, на време.
После успеавме, ги едуциравме, меѓу тоа не го спроведовме на терен тоа што го носевме на хартија. Требаше да се казнува многу повеќе. За да носат сите маска, за да научиме, за да ја научиме поентата. Ако не може со нормална цивилизирана дискусија, тогаш следува во еден демократски систем закон и казна, така. Меѓутоа ние тоа не го направивме, зашто тогаш имавме министер од друга политичка партија што не беше на власт. Па правевме хитни избори за да немаме таков министер, пошто он им беше проблем, па се добија изборите, па повторно сме наистово. Не се спроведе на терен тоа што се договара. Тоа е проблемот. Некој е на власт. Ме прашуваа многу пати дали треба министерот да даде оставка, еве пак ќе кажам апсолутно не. Прво затоа што немаме подобар некој, што не знам кој би можел да биде подобар или не знам што драстично сега во моментов ќе направи. И второ многу побитно заради тоа што промена на такви раководни функции драстично време одзема, а ние немаме, ние вчера требаше, не утре. Така, така. И ова сега исто така, само не знам дали ќе успееме, само морам да го напоменам. Многу голема штета прави ова тактизирање сега кај што чекаме како ќе ефектуираат овие мерки што адхок ги спроведуваме, никаква нема да ефектуира. Еве како ќе ефектуираат, ви кажувам. У август месец прегледував еден со ковид пациент неделно, сега прегледувам по 5 дневно. Сега праќаш 10 луѓе на тест, 9 се враќаат позитивни. Порано пола-пола беа, претходно уште помалку. Значи треба веднаш да направиме. Или агресивно дури тестирање со исклучување и самоизолација на позитивни пациенти, ако сакаме останатите здрави да останат слободни. Како Словачка што правеше агресивно тестирање, добро? И тогаш може да оправдаме да нема локдаун и да речеме да, болните. Словачка изваде 0,43% и ги тргна да изолира луѓето и се кестивна работата. Толку е просто, толку е едноставно. Или треба да влеземе у минимум двонеделен локдаун, што ќе кошта многу апсолутно. Како Тајван што правеше. Нешто за да го пресечеме синџирот на трансмисија. Се ван ова е грешка што ќе кошта. Бидејќи само ова резултира. Кина со агресивно затварање и локдаун не го постигната, други некои земји видовме дека со широко тестирање и изолација, али успешна изолација. Значи не тоа да ти се шета пациент позитивен по улица или да му стигаат после 5 дена решение за изолација. Или да си подаваат глава низ ковид болницата вака модуларната. Со храна, мислам, посета во инфективен одел и што друго не, или си иде позитивниот у аптека да си подигне рецепти, да си земе лекови и така далее. Не смее да се излегува кога сме во самоизолација. Значи ако тоа се спроведе ефективно, многу подобро ќе биде. И ја не знам како може некој да помисли дека дали јас или било кој некој што се труди да информира, зарем мислите дека ја би сакал локдаун да бидам? Па ја не знам како би изгледало тоа. Фала Богу, еве до ден денес успеав да се заштитам. Утре стварно ќе ми биде, верувам како на сите тешко 2 недели да ги отседам дома. Не е лесно, ама не е крај на светот, многу потешко ќе биде оваа агонија која што може самите да си ја продолжиме со месеци да трае. А дополнително да не разговараме за економскиот аспект на приказната. Тоа е пострашен у принцип, огне. Да, бидејќи тоа ќе удри веќе на психата. А во делот на смртноста, важиме за важиме бројките кои покажуваат тоа фактички дека ние имаме по глава на жител во однос на популацијата на земјата, ако се раководиме по пописот од 2002, а нема друг, значи важиме за земја со највисока стапка на смртност во однос на бројките. И за тоа има доста, да речеме, еве постојано некаде со Црнагора се гоменуваме местото кој е прв, кој е втор, но ние генерално со месеци наназад го држиме првото место во регионот на Западен Балкан. Дали, бидејќи се спомнуваше едно време, ќе се смени начинот на тоа кој е починат од корона, а кој е од друга животозагрозувачка состојба, или коморбидитет слично, значи, дали ние треба да правиме измена на начинот на кој што ја... Инвентираме смртните случаи? Да. Многу е дискутабилно прашањето и во принцип во медицинската фела, бидеќи... во научниот дел, вакви дебати се легитимни. Много јасно, и да, постојат прашања кои што нема еден одговор, нити па, значи, одговорот може да биде во моментот актуелен и овакво, до година да биде сосема, може да се смени мислењето. Што сакам да кажам? За мене е исто, дали ќе напишеме плюс 100 починати од ковид, или минус 100 во една ваква фаза како денес, кај што немаме никаква контрола на ситуацијата. Болниците ни се полни, пред колапс сме, се повеќе болни има, немаме што да им правиме, немаме кај да ги ставиме, немаме доволно персонал. И да не лажат више. Немаме доволно, тоа го гледа секој пациент кој што има потреба, не да боже да заврши у болнички услови. Секој тоа го гледа. На инфективна врата не отвараат. Полни се луѓето. Сите, сегде е хаос. И сега, треба да се...
многу е тешко да се ова ќе биде доста тежок период кој што сите ќе го помнат. И не може тука нешто многу да се направи. Не треба да се менува системот на бројање на жртви, затоа што крајно е ирелевантен. Многу побитно е тоа дека ние имаме, и ова е една чиста научна потврда, дека имаме длабоко болно население, хронично. На ако земете листа, викате втори, трети, први сме на такви листи кај што се рангирања по смртност и по бројност на коморбидитети како возрастна популација, ако ставите паралелна листа за компарација, ќе видите и дека на една таква листа во светот сме меѓу нациите кои што имаат Да. Највише. Кај нас, без малку, вулгаризирам, над 60 години да нема човек со без хронична болест или две. Што не е случай, диабет, притисок и така натака. И тоа се големи пречки у сам старт на кои што ни го зголемуваат. Од друга страна, значи, имаме за парите кои што сите години се вложуваат во здравството и завршуваат и остануваат во здравството, пошто не сите пари остануваат во здравството, имаме супер здравство. Луѓе што имаат искуства, што имале потреба, прилика да одат во други земји да видат што значи здравство, ќе ме разберат што сакам да кажам. Меѓутоа, поголема наша популација не може да е. Зашто сега сме во ситуација каде што конечно е, на жалост, ми сите еднакви. Сега нема разлика, не прави дали ти Огнен имаш 100.000 евра, ја 1 милион. Да. Нема место у болницата и за тебе и за мене. Дали може се разбира, мислам, може. Веројатно е многу важно да се земе предвид и фактот дека ние немаме ни култура на редовно контролирање на собственото здравје. Бидејќи ние некако кога ќе дојде денови се појавува до 12, дама тогаш е веќе во друг екстрем за мината. Да. Во 5 до 12 тогаш веќе во хипохондрија може да премине. Во 5 до 12 се обраќате на матичниот. Кога веќе ситуацијата е дојдена, затоа и тоа го каже и Караджовски, кој вели дека многу голем дел од случаите на смртни случаи се веќе дојдени во комплетно завршна фаза. Има голема популација на луѓе Огнен кои што одбиваат да бидат тестирани. Од XYZ. За корона? Да. Тоа е и актуелно и сега. Одбива да се тестира. Да, одбива да се тестира, бидејќи ако е позитивен треба да седи во изолација или ќе биде предмет на исмејување или ќе биде маргинализиран на било кој основ. Од околина, од семејство и сето тоа. Нажалост постои се уште, нажалост постои криење на права епидемиолошка анкета. Јас имав случај, прегледувам татко на една господја, која што у моментот на преглед доаја со позитивен пациент. И сега ја по автоматизам, нели очекувам дека и таа особа која што заедно доаја со овој пациент, нели логично е да очекува. Не, се предпоставува од старт дека и таа позитивизирана и се. Да после 3-4 прегледи, што ги правам јак е возрасен човек. На жалост, дознавам секундарно, не сакајќи од пациентот, дека зетот е позитивен. И они знаат за цело време дека дома има позитивен член, мене никој не ми кажува. Од друга страна, ни е колабиран епидемиолошкиот систем, исто така и за тоа да не се лаже више, доста е. Так. Епидемиолози се случува воопшто да не контактираат пациенти. Ние имаме колку 15 епидемиолози и не ги лажете луѓето, не ги контактираат епидемиолози. Ги контактираат медицински сестри, студенти, општи лекари, инспектори од СЗО, секој што може да помогне, помага. Епидемиолог ретко кого има контактиран. Значи, не можат да постигнат луѓето, ние немаме толку епидемиолози, немаме таква епидемиолошка служба која што во овој момент може да се справи со оваа ситуација, ни каснат по неколку дена решенија за изолација. Тоа е недозволиво. Сега веќе ми каснат, се уште имаат пациенти проблем со немаат добиено решение за изолација, а денеска требаше да ги ослободиме. Условно кажано, така викаат да ослободите. Денеска требаше да бидат слободни да движат, они се уште немаат решение за изолација. За да седи во изолација, да, веќе му поминало. Да, замисли, ја не можам боледување да издадам. Но од комисија ги враќаат луѓето, над 15 дена треба да иде на комисија одлука, да, за боледување, да. Ги враќаат од комисија, дајте ни решение. На Viber се праќаат решенија за изолација. Како на Viber? На Viber слика решение и ти стига на мобилен. Ви го праќаат на телефон. Да, сликано решението. Еве, ако лажам, нека ме демантира некој, може и да ме утужи, ако сака слободно. Ма никој не ме тужи. Не, во ред, не, мислам... Да, малку сум шокиран во одредени работи, особено за тоа што сметав дека дигитално сето тоа. Како е тоа насока на пациент, му викаш да не се тестираш, не ми троши тестови сега, тројцата се дома позитивни, не мора да се тестираш. Зашто да не мора да се тестирам? Кој може да го ограничи правото, кој пациент ќе биде тестиран, кој не имаме социјално здравство? Сите имаме исти права. Да, јасно. Како може? Колку време треба да седи сега, според после овие 8 месеци, асимптоматскиот случај?
И дали негому, дали нему му е потребен негативен тест за да излезе од самоизолација? Он нема нема позитивен тест воопшто за влегува во изолација. Бидејќи луѓето ви велат дека аха, јас сега ова ви кажувам од комуникација со гледачите. Значи, аха, тој бил и била симптоматски дома позитивен, седел не знам што и го пуштиле, го тестирале, го пуштиле да си оди дома. Постоје, да се излегува. Тоа е вистина. Знам. Е, сега, но да го објасниме тој дом. Ние имаме како матични лекари, пошто не сме у системот, ама системска обврска да ги контактираме на дневна база тие пациенти. И има цело прашалник кој што треба да одговориш буквално секој сегмент е зафатен од симптоматологијата, одговараат на тие прашања, ама се се сведува на ниво на доверба. Ја не му мерам температура на дома. Да. Ако ме лажеш огнен, ја не можам да знам. На 11-тиот ден, ако не си пријавил во текот на 10-те дена симптоми, ти си слободен без тест. Дали теле... Има логика и нема логика, меѓутоа во една светска пандемија е порационално. Ја сваќам логиката, да, ја сваќам логиката. Не можеме, едноставно и многу помоќи на економии и системи не можат. Да. И е во ред, меѓутоа, во тие економии, освен повеќе пари и повеќе свест имаат. Да. И нема да лажат. Тоа сака да ве прашам. Дали во телетријажата вие можете, еве така ќе ја наречеме телетријажа, бидејќи како дел од телемедицина. Да, постои телемедицина е наука. Знам. Јас за тоа правев емисии во 2012-та и се чудев. Не разбирав што правам тогаш како емисија, денес ми е многу јасно. Во телетријажата дали вие можете да правите разлика врз основа на она што ви го кажуваат пациентите врз основа на довербата, да направите разлика помеѓу сезонскиот и помеѓу коронавирусот. Симптоматски пациент мора да се прегледа. Така? Апсолутно. Значи, првично вака, бидејќи некаде сме при крајот на емисијата, вашиот совет е, му дзвонам на докторот, бидејќи чувствувам некакви симптоми. Не одам кај докторот сега во оваа пандемија, туку му дзвонам на докторот. Да. Или во ординацијата, се едно. Да. И му кажувам, и вие одлучувате врз основа на таа комуникација, дали тој треба да дојде или не. Апсолутно, ако има симптоми, јас прегледувам. Добро. Поголем дел од колегите продолжија не застана со прегледи. На пациентите кои што не можат да стапат во контакт со својот матичен лекар, им препорачувам да се јават директно во ковид центрите, ако се сомневаат дека имаат сериозни симптоми. И тоа повторно тука е проценката на пациентот да се биде рационален и реален. Што е сериозно, нешто што не е. Бидејќи си дозволуваат и не трошат за 37 со 2 температура која што сега се појавила и ние трошиме енергија во ниедно време на вечер, е во обратна ситуација кога што треба да одат во дежурна некоја служба во 3 саат на вечер, нема да отидат. Е тука е проценката, тука е разликата што е итно, што е ургентно, што е да, за може тоа, да почека. Затоа ве прашав. И дали за крај ова ќе го оставим, па ќе ви оставам и завршни зборови да си кажете нешто што сметате дека треба. А дали луѓето кои што живеат со хронични состојби или оние кои што ви се редовни пациенти кои ги имате со години наназад поради други животозагрозувачки состојби кои се контролираат, дали губат од здравствената нега и грижа за сметка на пандемијата? Абсолютно да. За сметка на пандемијата можам да кажам дека без малку и да немаме други здравствени услуги. Тоа сакам. Што е катастрофално и што повторно ќе се надоврзам на претходната моја теза за 15-ти на години од сега кога ќе правиме анализи подкрепени со вистински податоци. Ќе се покаже како катастрофално, бидејќи терцијарното здравство беше замрзнато на неколку месеци, не целосно, меѓутоа одредени специјалности не работеа, се одложуваа операции, ние имавме кумулирана бројка на потребни интервенции кои што не успевавме да ја обслужиме и предходно, сега само искумулирано, ова продолжува и понатака, значи успеале во ова ќе заврша. Успеале човечкиот род да дојде до ова што сме денеска со прилагодување, да. Тоа е интелигенција. Да се прилагодиш на работите, меѓутоа едно многу битно нешто чувствувам дека се често заборава на време. Џабе е до година. Сега треба веднаш да сме проактивни, да слушаме совети, да не се правиме паметни. Ако имаш факултет завршено, не си доктор. И ја имам факултет завршено, па не сум новинар. И зошто тоа ги вреѓа луѓето? Ако си сакал да бидеш доктор, имаш време, нема лимит возрасен, запиши се на факултет, заврши факултет. Не се само матични лекари, не се само инфектолози, секој може и треба да зборува за она ако е научно поткован и знае што зборува, ако се прави информации. И дајте луѓето да послушаме веќе, не правете слави, не правете забави, за да што побрзо излеземе од ова, ќе помине. Ова не е пандемија која што ќе остави милиони смртни случаи, меѓутоа сериозно ни го наруши секојдневието. Никогаш повеќе светот нема да биде ист после ова, во тоа сум сигурен. Ќе мора и драстични економски пореметувања да се случат, а ќе се случат, еве гледаме, за да
и се на крај е битно што побрзо ние се прилагодиме на ова памет. За крај, докторе Лазаров, само ќе ви речам да пренесете како лично до вас што кажувам, така и на тимот, да пренесете честитки за наградата што ја добивте за 3D принт медицинската опрема. Не сум имал можност јавно да ви се заблагодарам. Благодарам. Стварно не значи многу, да. Драгани. Сакав со убава работа да завршиме во интервјуто и до целиот тим да ги пренесете честитките. Благодарам. Почитувани гледачи, вам ви благодарам за вниманието со кое што не следевте во текот на вечерашното издание на 24 анализа. Останете со телевизија 24. Од студиото ве поздравувам.